stránsky služby, stránsky služby, stránsky služby. Македонија председател што клечи на колена пред албанските политичари. Хрискиот договор кој сега е устав на Република Македонија. Заслужува председател кој е горд и достоинствен, а не председател кој ќе клечи на колена. И му придов на грчкиот председател и на грчки го поздрав. Калиспера, предро. Знаете грчки? Па колку толку да се разбереме. Да се разбереме, да. Скопјан. Скопјан. Ама ова историја првпат за 23 години се среќава македонски и грчки председател. Ова историја велам.